Почитувани сограѓани, Кавадарци е град без кино. Отварањето на кино се наметнува како неминовна потреба и дел од културниот и социјалниот живот и развој на нашите сограѓани, а особено на младите. Во Кавадарци веќе подолго време немаме кино, каде што децата, младите, постарите ќе имаат простор каде што заеднички ќе може да се дружат и да гледаат филмови. Во рамките на Домот на културата во Кавадарци ќе биде соодветно опремена сала со сите европски стандарди, со соодветна опрема, каде што кавадарчани ќе може да ги гледаат заеднички најновите филмови и меѓусебно да се социјализираат. Покрај ова, ќе инвестираме во домовите во култура во Сопот и Дреново, кои што се наоѓаат во очајна состојба. Негрижата на локалната власт придонесе да овие објекти, кои што се од значаен културен интерес на жителите на овие две села, да бидат целосно руинирани, напуштени и запоставени. Новата локална власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, целосно ќе ги реновира овие објекти. Со ова жителите на селата Сопот и Дреново ќе добијат места каде што може да организираат и одржуваат културно-уметнички настани првично, меѓутоа истите објекти ќе може да се користат и за други настани, дебати на теми кои што се значени од општествениот и локалниот живот, кои што се важни за граѓаните. Продолжуваме како на централно, така и на локално ниво да работиме за развојот на културата во Кавадарци. Бензинска пумпа ДМД Оил.